Студенту, ти имаш право да знаеш. Студенту, кога твоите права се повредени, треба навремено да реагираш. Има неколку места каде можеш да се обратиш за да се заштитиш себе или своите колеги. На универзитетот има студентски правобранител, чија задача е да ги штити твоите права кои се загарантирани со Законот за високо образование, статутот на универзитетот и факултетот и останатите правилници. Студентски правобранители има на секој факултет. Тие се избрани од редот на студенти на твојот универзитет и треба да им се обратиш секој пат кога твоите права се прекршени од страна на некој професор, асистент или администрацијата на твојот факултет. Државниот просветен инспекторат е уште едно тело кое ги штити твоите права. Пријавувањето може да биде анонимно, а инспекторатот е обврзан да ги штити твоите лични податоци. Ова тело, меѓу другото, има надлежност и да пишува парични казни за оние кои не ги почитуваат правата на студентите. На некои факултети постои комисија за студентски жалби, која одлучува кога правобранителот или инспекторатот не можат да ги заштитат твоите права. Секој студент има пристап до оваа комисија. За специфични прашања постојат и други институции кои нудат заштита на твоите права како студент, но и како граѓанин. Дел од тие институции се Комисијата за спречување корупција, Комисијата за спречување дискриминација, Народниот правобранител, Комисијата за заштита на личните податоци, Пазарната инспекција. Студенту, не премолчувај кога некој ги прекршува твоите права. Реагирај и спротивстави се на лошите поведенија на твојот универзитет.